Добро, ви благодарам на сите за присуството. Дозволете да кажам дека имавме навистина добар и конструктивен состанок со премиерот. Сметам и до него јасно е стигната пораката, барањето на граѓаните за некаква форма на заедничка работа у сфери кои што се битни да го подобра квалитетот на нашето живеење. Начелно договоривме дека ќе работиме на начинот да формираме заеднички тела или работни групи во делот пред се на спроведувањето на реформската агенда. Значи, првичните закони кои што треба да стигнат во собранието, во делот на правосудството, нешто што ги тангира сите граѓани, понатаму енергетиката и некои работи во однос на стратешките движења и проекти во здравството. Ова е еден состанок првичен, ние сѐ уште треба да видиме каква ќе биде таа методологија, да ја разработиме, меѓутоа мора да кажам дека има волја од двете страни.